Делегација на општина Штип, членови на Академијата Еуроарт и на музичката група Орнаменти беа во посета на турскиот град Киркларели, каде што претставниците од општина Штип со градоначалникот и заменик градоначалникот разговарале за можната економска соработка. Овој турски град, кој има околу 65.000 жители, е познат по производството на сирење. Значи, гледавме, видовме како тие функционираат, како работи нивниот едношалтерски систем во поглед на сите оние прашања кои што ги тангираат граѓаните. Воспоставена е соработка, имавме прием кај заменикот градоначалник, се разбира, се сретнавме и со градоначалникот, беше разговарано за можностите за соработка. Имено Киркларели е еден од најголемите производители на сирење, има доста развиено сточарство и, се разбира, има универзитет, што претставува уште еден сегмент во кој што општина Штип преку заеднички проекти може да воспостават економска соработка со општина Киркларели. Членовите од Академијата Еуроарт учествувале на етнофестивалот, додека групата Орнаменти се претставиле со македонската препознатлива песна. Ние се претставивме со игри и песни од Овче поле и Пијанец. Имавме вкупно три настапи и учество на дефиле и публиката беше презадоволна од нас. Со нашите ора и песни, особено со свирењето на тапан на копачка, оставивме голем впечаток. Во нашата академија учиме пеење, играње и запознавање со инструментите. Исто така одиме и на терени каде што разговараме со постарите за традициите. Ова е големо искуство за сите нас. Целокупниот пречек и организација беа на високо ниво. Во моментов се подготвуваме и за уште една турнеја. Вокално-инструменталниот состав Орнаменти беше исто така поканет на етно фестивалот во Киркларели. Таму се претставивме со четири песни, можам да кажам дека бевме прекрасно пречекани, претставивме дел од нашата музичка култура, ја афирмиравме истата. Учесниците на етнофестивалот во Турција забележуваат дека биле одлично пречекани од своите домаќини, а на манифестацијата се веело и македонското знаме.